Тетовските планинари и нивните гости од други места се собраа за да се одбележи редок и значен јубилеј 100 години од формирањето и постоењето на планинарскиот клуб Љуботен од Тетово. Овој вековен јубилеј не е само прослава на искачени врвови и поминати патеки, туку и потврда на нивната постојана мисија како чувари на Шарпланина. Преку свечени говори и ретроспективи беа истакнати не само спомените од планинските искачувања, туку и заложбите за зачувување на биодиверзитетот и активности насочени кон подигнување на свеста за одговорно однесување во планината. ПК Љуботен имаше една вековна, тивка, но огромна и одговорна мисија. Клубот со своите активности имаше мисија да ја пропагира убавината на Шарпланина и на планините воопшто. Преку своите активности едуцираше за здравиот живот на планините и природата и колку е потребно истата да се чува и почитува. Низ илјадници организирани походи на неговите членови, планинарскиот клуб Љуботен даде огромен придонес во популаризирањето на вредностите на Шарпланина како национален, така и на меѓународен план. Клубот организира и традиционални искачувања, која секоја година доаѓаа планинари од целиот Балкан. Клубот, освен што градеше традиција, градеше и вистински. Направени се планинарски домови, а во иднина во план е да се формира музеј на планинарството и скијањето. Тоа лесно ќе се направи, бидејќи клубот има богата архива од речиси сите активности. Клубот одигра голема улога во изградба на неколку планинарски домови и прифатни куќи на планината, како и кулата на Титовар. Ги одржуваше планинарските патеки и учествуваше во домашни меѓународни проекти поврзани со заштита на планината и низините убавини. Од ПК Љуботен во 1929 година се изнедри и првата македонска скијачка секција. Тоа подоцна стана и првиот најстар скијачки клуб во Македонија, истото име Љуботен. Така што првите планинари на клубот беа и првите скијачи. Во последните години планинарскиот клуб Љуботен даде придонес во одредени сегменти за поддршка за формирање на националниот парк Шарпланина. Развиваме голема соработка со планинарски клубови од Македонија и целиот Балкан, со што на достоен и атрактивен начин ги популаризираме убавините на македонските планини. Низ учество во различни европски проекти за планините, планинарењето и планинскиот туризам, Љуботен разви соработка со повеќе фондации, европски фондации, планинарски и туристички асоцијации. Председателот на Федерацијата за планинарство Зоран Четкушев истакна дека низ децениите клубот со планинарството придонесе за поздрави луѓе и почиста земја. Сите ние вечерва сме сведоци на една историја која со задоволство се сеќаваме и која често во нашите разговори ја прераскажуваме. Пред 100 години група љубопитни и храбри луѓе кои основа тогаш планинарското туристичко друштво Љуботен. Денес, еден век потоа, ги гледаме продуктите на нивната визија, материализирана како безбедни маркирани патеки, видиковци, планинарски домови. Токму поради тоа, оваа стотка не е само број, тоа е транзитирање на нивната визија и труд во еден нововековен договор меѓу планинарите и природата. Традицијата што вечерва ја одбележуваме е всушност живот преточен во активности на Шарпланина и не само на неа. Во архивите и во металниот орман, лево во просториите на ПК Љуботен, кој ме воодушеви за прв пат кога го видов, имав можност да го видам неговата содржина, а таму многу фотографии од првите тури, дневници, белешки, документи, вистинско богатство. Председателката на Македонија Гордана Силјановска-Давкова, како покровител на манифестацијата, упати порака да се продолжи пријателството со Шара, посакувајќи неброени успеси, подобри денови за планините и планинарењето. Продолжете го другарството со Шара, привлечете нови пријатели, убедувајќи ги дека планинарењето не е само спорт, туку и здравство, туризам, екологија, економија, безбедност, па и музика, поезија и романса. Да им помогнеме на Министерството за спорт и Министерството за образование во промоцијата на рекреативното планинарење и во неговото омасовување. Да му посветиме поголемо внимание на предметот физичко образование во сите степени на образованието и да вклучиме во него искачување на планина, оти надречиси секое наше населено место има таква, не случајно.
да изградиме во соработка со локалната самуправа соодветна инфраструктура, планински домови, куќички, видиковци, но и поголеми сместувачки капацитети, одморалишта, хостели, хотели. Знам дека имаме скромни капацитети и можности, но може да почнеме со реновирање на планинските домови, а потем и со градење нови. Свесна сум дека се работи за големи инвестиции, но со очекувана сигурна добивка и придобивка за сите граѓани. Со премиерна проекција на дел од документарниот филм присутните се потсетија на вековната приказна на Љуботен. Следуваше и прогласување на почесни членови и доделување плакети за трајни вредности и соработка, како и доделување на највисоки признанија, благодарници и награди за активните членови на клубот. Присутните на свечената академија во фоајето на центарот имаа прилика да видат мултимедијална изложба од ретки фотографии.